11-тата генерација на Civic ги задржува основните принципи на дизајнот на Honda, вклучувајќи низок и широк став, ниска линија, чисти детали и просторна кабина. Представениот прототип најавува лансирање на новата генерација од крајот на пролетта на 2021 година. Првично ќе се појави во седан каросерија, а ќе го засилат уште две изведби. Првата SE е спортски хеџбек фокусиран на динамика и моќниот Type R кому во прв план му се перформансите. Бидејќи се работи за прототип, сѐ уште не се зборува за перформансите и конфигурацијата на моторите. Не би било изненадување да се појави хибридниот и електричниот погон како дел од редовната понуда. Honda се стреми да достигне завиден удел во електрифицираните верзии на своите модели во следната декада.